Со полагање на цвеќе и спомен за делото на големиот револуционер и идеолог на македонската револуционерна борба, Истокот денес одбележа 144 години од раѓањето на Коце Делчев. За најголемиот меѓу големите, за стожерот на македонскиот непокор, за великанот на македонското револуционерно дело за ослободување од повеќевековното османлиско ропство. Голем е денешниов ден. Онолку голем колку што е голем и човекот кој се родил во него. Токму затоа овој ден треба да го славиме и да го чуваме во нашата меморија. Оти да не постоеше 4 февруари 1872 година, немаше да постојат најсветлите страници од нашата историја. Датумите поврзани со раѓањето и смртта на Делчев ги славеа и многу институции кои го носат името на великанот. Ние како универзитет секоја година имаме планови во поглед на развојот и оваа година сигурно имаме свои планови во делот на развојот, во делот на образованието. Меѓутоа, ја уште од моментот кога дојдов на позицијата ректор, го дефинирав главниот приоритет на универзитетот, тоа се студентите. Значи, тоа се нивното квалитетно образование, нивниот живот, нивната снаодливост во поглед на тоа да се снајдат во општеството, да добијат квалитетно образование и да можат да се најдат на пазарот на работна рака, рамноправни со другите универзитети и од Македонија и од другите земји во Европа. Дел од својата револуционерна дејност Делчев ја реализираше во Штипско Ново Село, па општината планира споменот за него повторно да го оживее во Штип. Нашите од јавните набавки ќе помагаат на музејот да се распише успешна јавна набавка за реконструкција на Личковата куќа. А четирите куќи кои ги добивме ние донација од Жан Митрев, веќе имаме обезбедено средства да се направи проект за нивна реконструкција. Тоа се доста пари и мислам дека тој проект веќе ќе биде реализиран. А потоа со меѓународни средства ќе гледаме да ги реновираме. При тоа сакам да нагласам дека сакаме во тој дел да имаме и музејски поставки. Сакаме во овој дел да направиме еден музеј на евреите во нашиот град и сакаме тоа да биде навистина пријатно место. Поскромно отколку во Штип, годишнината од раѓањето на револуционерот беше одбележана и во градот кој го носи неговото име, Делчево. Ние го промовираме неговото име секаде каде што настапуваме во светот, каде што имаме прилика и сме горди што сме потомци на овој великан. Инаку, одбележувањето на денот на раѓањето на Гоце Делчев, освен од официјални делегации, беше проследен и од многу обични луѓе, дојдени да му оддадат почит на великанот.